Ова е нашата трета година од нашите почетоци. Првата година започнавме со 74 учесници, во втората продолживме со 147, а оваа година горди сме на нашите 236 учесници од 34 шаховски федерации. Оваа година имаме вкупно пријавени 237 учесници од 34 шаховски федерации. Од нив вкупно титулирани играчи се 118, велемајстори се 58, од кои 54 машки и 4 женски. Благодарение на електронските табли кои и оваа година ги набавивме, целата публика и љубителите на шах од ширум светот ќе можат да ги следат сите надпревари, сите случувања во следните 7 дена и тоа повеќе од половина милион гледачи. Овој голем меѓународен шаховски турнир е во целосна организација на најспортската општина кај нас, општина Карпош, која за оваа цел издвои 3,5 милиони денари и награден фонд од 20.000 евра.